За да се биде медицинска сестра, треба да се сака професијата, а за да се добие довербата на пациентите, сестрата нема работно или приватно време. Ова го порача медицинската сестра Татјана од Делчевскиот здравствен дом, која 20 години ја работи оваа професија, а 2 години е рурална сестра, која месечно посетува 250 пациенти во 20-те села во Делчевско. Денеска како рурална сестра ги посетив селата Стар Истевник и Нов Истевник и селото Стамер. Дневно посетуваме од 10 до 15 пациенти, инаку пациентите ги посетуваме по куќите. Одиме пешки, а куќите се од разбиен тип, одиме пешки до одредени места. 12 мај, денот на медицинската сестра, 40-те медицински сестри и техничари во Делчево го одбележаа работно, но и со скромен коктел. Сестрите денеска потсетија на нивната улога и значење во здравствениот систем, порачувајќи дека медицинските сестри можат да се сила на промени. Медицинските сестри може да направат големо влијание во флексибилноста на здравствениот систем. Мора да работат заедно во градењето на силните здравствени системи и обезбедување на квалитетни здравствени услуги за сите луѓе на кои им е потребна и етичка и професионална одговорност од медицинските сестри. За најхуманата сестра Делчево ја одбра сестрата Данка Величковска, која 30 години работи во здравствениот дом. Сега моментално сум на превентивна заштита, вакцини и систематски на школски деца. Што значи ова признание? Па ова признание за мене значи многу. Иако понекогаш пациентите им се лутат и се заборава да се вреднува нивниот труд, денеска е денот кога сепак треба да им се каже благодарам за сите вакцини, инекции, совети и сета безрезервна нега и помош. Они се првите што можат да ни пружат прва помош, така да заслужуваат еден внимание, да? Внимание. Сестри работат, само многу им е работа. Компјутерски куца, рецепти. 12 мај е Интернационалниот ден на медицинските сестри и техничари, а се одбележува на овој датум бидејќи денеска пред 196 години се родила Флоренс Најтингел, основач на оваа благородна професија и првата медицинска сестра во светот.